Јас бев сведок кога почна кампањата, крајот на 90-ти, низ земјите членки на Европска Унија за прием на големиот бран, кога се приклучија, колку, 10 беа од Источна Европа. Такво нешто се случува сега во однос на Западен Балкан. Се одржа форумот за проширување, тоа е само еден настан кој ќе се одржува низ многу земји членки, врз база на истражување на Евробарометарот, кој покажува дека во земјите членки 53% е позитивно е мислењето за приемот на земјите од Западен Балкан и Молдова и Украина, но Евробарометарот покажува дека граѓаните на Европската Унија имаат потреба од информации за тоа кои сме ние. Тој форум започна во Брисел, првото големо издание, и таму беа, на пример, поканети луѓе од граѓанскиот сектор, од Црна Гора и од Албанија, беа премиерите на Црна Гора и Албанија, они модерираа некои од панелите кои се одржуваат таму. Се обидов да пронајдам листа на, бидејќи имаше многу гости, ниту еден од Македонија немаше. Значи, не зборувам за влада, никој, едноставно никој од Македонија не беше таму присутен, што загрижува, знаеш, некои велат као сега Европска Унија ќе изврши притисок, геополитички интерес да влеземе. Не, не, не. На Европска Унија и треба успешна прикаска со проширувањето и она во Албанија и Црна Гора има пронајдено потенцијал таа успешна прикаска да истера на краток рок и ќе ја истера, а ние сме надвор. И мислам дека прилично би било глупо да се залажуваме дека некој од Европска Унија ќе дојде и сега тука ќе не моли аман те заман да и вие влезете во Европска Унија. Тоа треба да ни биде јасно.